за загриженоста како пајажина на умот. Не плаши се, зашто јас сум со тебе. Не вознемирувај се, зашто јас сум Бог твој. И јас ќе те закрепам и ќе ти помогнам. Ќе те поддржам со мојата победоносна десница. Книга на пророкот Исаија, 41-ва глава, 10-ти стих. Животот е непредвидлив. Во денови на спокој е лесно, но кога ќе навјасаат проблеми, тешко е да се зачува смирението. Загриженоста во одредени ситуации е оправдана, ама лесно ткае вознемирувачки сплет од мисли за можни негативни исходи. Човекот го има благословот да размислува. Со смиреност во мислите исчезнуваат визиите за негативни исходи, а на нивно место блеснуваат повеќе идеи за реални решенија на проблемите. Тогаш и мотивацијата за преземање одредени промислени активности е посилна. Тоа е вештина на уметноста на живеењето, грижата да биде само поттик за навремено и смирено дејствување. Не плаши се, зашто јас сум со тебе. Не вознемирувај се, зашто јас сум Бог твој. И јас ќе те закрепам и ќе ти помогнам. Ќе те поддржам со мојата победоносна десница. Книга на пророкот Исаија, 41-ва глава, 10-ти стих.